Стопанска комора, како бизнис заедница на најголемите компании во Македонија, можеби најакутно ја чувствува потребата на дополнителна и стручна и нестручна работна рака на пазарот на трудот и дополнително го осеќа тој јаз помеѓу понудата и побарувачката на пазарот на трудот. Јас сакам да им се заблагодарам на владините претставници кои што се денеска тука со нас за да слушнат кои се проблемите со кои што се соочува приватниот сектор и зошто нема доволно стручни кадри за вработување. Меѓутоа, исто така сакам да нагласам дека јазот помеѓу понудата и побарувачката на пазарот на трудот не е само проблем на бизнисот, не е само проблем на економијата, туку е проблем на општеството и како општествен проблем така треба и да се решава. Значи, во соработка со јавниот, приватниот, образовниот сектор, но исто така со соработка на младите луѓе, чиј што глас исто така треба да се слушне за тоа што им е потребно на нив, а и кај соработа со родителите кои што можеби се заглавени во некои стари начини на размислување и треба малку да ги модернизираат гледиштата да одговараат на модерната глобална економија. Јас сакам тука да најавам дека Американската стопанска комора го формираше својот комитет за образование, вработливост и иновативност и се надевам дека ова ќе биде само еден иницијален настан и еден почеток на малку подолга соработка и поинтензивна со јавниот сектор, во кој што мерките кои што ќе се изработуваат понатака навистина ќе бидат базирани на потребите на пазарот на трудот.